Делчевската вечер на староградски песни Серенада 2015 ги врати спомените на повозрасните под прозорците на девојките, а помладите ѕирнаа во времето кога серенадата беше единствениот начин на изразување љубов. Многу милозвучни староградски песни беа испеани на првата вечера од манифестацијата регионални средби на музички групи и оркестри, резервирани за староградската македонска песна, кои пред делчевската публика ги исполнија професионални групи за староградски песни и етно состави од Источна Македонија. Се работи за регионални средби на музички групи и оркестри и оваа прва вечер поканивме неколку групи за староградски песни. Тоа е делчевската група Делчевски еснафи и женската пејачка група Ѓурѓа. Потоа гостите од Свети Николе, групата Табиет, гостите од Виница Серенада и етно составот од Берово, кои што ќе бидат специјални гости на оваа вечер. И Томики Бенд, ова, значи, група која што работи со македонски песни и оваа вечер се гости на овој фестивал. Од Виница одсекогаш е развиена староградската песна. Уште пред Втората светска војна се првите почетоци, потоа продолжуваат повеќе групи работејќи под Домот на културата Тошо Расов. А оваа група што вечерва ќе настапи, ансамбл за староградски песни Серенада, е природен след на тие групи што претходно егзистирале во Виница, се со цел да се задржи таа традиција на негување на староградската музика. Староградската песна има публика и е добро прифатена, велат музичарите кои негуваат ваков тип на музика. Во Делчево, како и секогаш, добро поминува старата македонска песна, а исто тоа е и во сите градови каде што сме биле досега, на сите македонски културни лета, во секој ресторан и било каде каде што се исполнува македонската песна на овој начин. Значи, ние, нашиот оркестар, негуваме староградска македонска музика, стара староградска македонска музика, многу добро прифатена кај нас, нашиот регион. Ние се представивме со староградска македонска песна, значи, многу одлично, за прв пат доаѓаме во овој фестивал. Многу позитивна публика и тоа е се. На втората вечер од манифестацијата свој концерт имаше фолклорната група Вапцаров, кои пред публиката премиерно изведоа две нови кореографии. Гости беа и фолклорната група Вера Јоциќ од Македонска Каменица и голем број на солисти од Делчево. Манифестацијата е во организација на Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија.